ВМРО ДПМН е бара 150 годишнината од раѓањето на македонскиот револуционер Гоце Делчев да се одбележува цела година, а неговото наследство преку декларација да го заштитат пратениците во собранието. Декларацијата содржи 8 точки со кои се бара афирмација на наследството, интегрирање во програмата на медиумите, барање за издавање на поштенска марка, а Министерството за образование и наука во текот на 2022 година да превземе активности со кои на оделенските часови во основните училишта ќе се информираат учениците за ликот и делото на оваа личност од македонската историја. Од најголемата опозицијска партија во собранието ги повикаа сите партии да гласат и да ја подржат. Оваа декларација треба да биде точка на обединување на политичките партии во македонското собрание. Да покажеме обединетост околу неспорниот македонски деец и водач во ослободувањето на Македонија и идејата за самостојна Република Македонија. За пратеничката група на СДСМ, потекот на ВМРО ДПМН е популизам. Доколку ВМРО ДПМН е навистина беше загрижена за Гоце Делчев, требаше да го вклучи во резолуцијата во собранието околу црвените линии. Овде очигледно станува збор за обичен популизам, зависно од темата на денот ја креираат нивната политичка агенда. Како одговорна и државничка партија, ќе разгледаме декларацијата и ќе се произнесеме. Шефот на државата Пендаровски пак со сличен став, нема потреба од нова декларација, бидејќи во собранието веќе имаше една. Мислам дека нема потреба, доволна е во таа насока декларацијата која сите партија поддржаа во парламентот за нашите црвени линии. И кога зборувате во таа декларација за црвените линии во однос на она што ни е клучно, идентитетот, тоа го опфаќа и Гоце Делчев. За декларацијата дополнително ќе се произнесат и партиите од албанскиот блок, откако претходно ќе ја видат. Декларацијата ќе биде испратена и до владата, Институтот за национална историја, МАНУ и Музејот на македонската борба. Истата ќе биде објавена и во Службен весник.